Литературата за деца во Република Македонија и покрај тоа што е подеднако квалитетна со европската литература, е читана само во границите на нашата земја. Неколку години наназад нема направено ниту превод на македонски јазик на книги за најмладите. Поразителни се и податоците дека последниве неколку години во Македонија се издаваат по неколку нови наслови за деца од домашни автори. Но ова не е единствениот проблем со кој се соочува Македонија кога станува збор за литературата за деца. Еден од непознатите автори на книги за најмладите, Горијан Петревски, вели дека во последно време во Македонија нема ниту нови автори кои би пишувале литература за деца и млади. Во последно време токму на таа тема на држиме дебати, трибини, мислам дека навистина нема нови автори, нови имиња во литературата за деца и млади во Македонија. Некаде сето тоа е прекршено, а зошто, не знам, може би авторите повеќе бараат и мислат дека ќе ја најдат афирмацијата, условно речено, кај возрастната литература. Јас литературата не ја делам на детска и на возрастна. Литературата е литература и кој би можел да направи поделба што е за деца, што е за возрастни. Покрај редовните лектири кои се предвидени да се изучуваат во програмата по македонски јазик, наставниците на своите ученици им препорачуваат да читаат и друга литература која не е предвидена во програмата. Авторот за деца и млади, Горијан Петрески, вели дека препорачувањето на книги од страна на наставниците по македонски јазик придонесува да се чита литературата за деца и млади. Од наставниците, нисите училишта во Македонија, како автор сум задоволен. Умеат да им препорачаат и нешто надвор од лектирата, од онаа редовната лектира, дополнителна, слободна лектира, што е навистина за пофалба. Моето искуство покажува дека тој начин на препорачување на книги надвор од лектирата навистина е придонесува да се чита литературата за деца и млади, да имаме нови читатели кои ќе живеат со таа литература, посебно за деца и млади. Македонија се уште не може да се пофали ниту со снимен филм за деца за половина век кинематографија. Постојат само неколку театри што на репертуарот имаат детски представи. Ова се некои од болките на домашната литература, кои неодамна ги отворија авторите што пишуваат книги за деца по повод Меѓународниот ден на литературата за деца.